Поголем дел од граѓаните, 62%, го поддржуваат процесот на зачленување на Северна Македонија во Европската Унија, покажува заедничкото истражување на Институтот за демократија и локалната канцеларија на Фондацијата Конрад Аденауер. Резултатите од анализите потврдуваат дека сѐ уште има голема разлика во поддршката кон ЕУ меѓу двете најголеми етнички групи. 56% од испитаниците Македонци се за во Унијата, додека тој процент кај Албанците е многу поголем, дури 82. Една третина од прашаните му придаваат големо значење на ЕУ пристапувањето, а една третина смета дека тоа воопшто нема какво било значење. Интересно е дека највоздржани се најмладата и највозрасната категорија. Она што го констатираме оваа година, дека поддршката се задржува на 62%, оној постојан пад, да речам, или благ пад, кој што го нотираме веќе цела декада, некако застанува, што не значи дека во една поширока слика нема да продолжи. Меѓутоа, можеме да констатираме дека мнозинството граѓани сепак ја поддржува Унијата. Зголемување на поддршката имаме и кај поддржувачите на владата, односно на ВМРО-ДПМНЕ, што е исто така еден значаен факт. Она што е интересно, дека највоздржани во делот на поддршка за Европска Унија се младите и најмладите и највозрасните испитаници, со што кај нив и гледаме поголема неопределеност, неодлучност и отвореност за позитивни ставови кон Кина, кај младите, и Русија кај највозрасната генерација. Евроскептицизмот кај дел од општеството останува, но е со релативно мала поддршка од само 11.